Концерт на Градскиот хор од Штип на вториот ден од одржувањето на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз. Членовите на хорот настапија во Центарот за култура Бели мугри. На третиот ден од манифестацијата, фестивалот на детски песни Музички бранови, а за четврток, 3 октомври, се планирани два настана. Едниот во 12 часот во библиотеката Искра, каде што ќе бидат промовирани четири книги од магистер Драган Георгиевски, кустос советник, запишано фолклорно богатство од Кратовско. Во 19 часот во Центарот за култура Бели мугри концерт ќе одржи Основното музичко училиште Ристо Јуруков. В петок на 4 октомври во 18 часот во библиотеката Искра ќе се одржи Балканска поетска средба, а во 19 часот ќе биде промовирана книга за оризот од Зоран Поповиќ и Оливера Поповиќ од Република Србија. Во 20 часот во Паркот на Револуцијата концерт ќе одржат Салса и Пунто Куба, Србија. Централните настани ќе се одржат в сабота на 5 октомври во 10 часот и 30 минути на Институтот за ориз, традиционално зажнејување, а во 11:30 во Централното градско подрачје ќе се одржи дефиле на фолклорни групи. Во 12:30 во Паркот на Револуцијата доделување признанија и награди и настап на фолклорни групи и презентација на традиционална храна. Во вечерниот термин, 21:30 часот, во Центарот за култура Бели мугри концерт Македонски и светски евергрин мелодии, Девана Нардели и Огнен Здравковски со Долче Дуо. Организатор на манифестацијата е Општина Кочани.